Вработените во претпријатијето Водовод и канализација во Тетово се кренаа на протест, бидејќи како што велат, тие што се вработени со решение 2,5 месеци не зеле плата, а тие што се со договор се 3,5 месеци без плата. Се жала дека во претпријатијето се плаќаат над 80 вработени, а само 6 или 7 реално работат на терен. Ми ме вендиме че диму е джимс. Рогат, но ке кемит марта, сигуримет пагон в понт, 5 дит па ме окри моја, што ти нен спитале с мунчкој. На тоан, кет мој дуо пастроем, мој тјета дуо пастроем, кур се се, не кеми е да јеми тангар кур на кредите, јеми на пар извршителе занта, што ти на карма сика на палчит кот. И сад нук марим рогат, нук мендојме да дваждојм Понај. Ту јеми та пунсуар на Дермарјен, тоа на ујцијаци за канализими, пара прсиш 80 апо 85 вет. Дрса пар гаона е пунас, гаона е пунас, јеми ветам 6 вет, дери на 7 вет, ќе далим на терен. Министрат, завенца шепаш, завенца контролора, нина тетра. Тремо е джис. Сигур тоа ќе ме гондрат. Уни ја ме гондрат. Јо ме венди. Ме вендим, са ај, јали, диму е джис, но кај мора. А не тремо е джис, но кај мора. До не вет ма, ми зет ми. Ме пембеле, ми зет ми. Ка мари 18, а тоа не пора администрата, са мора на тоа 30. Памо се па, нук му тоа декларуваме. А тоа не сеньор. Нук е ди, нук е ди, нук е ди. Е, са мора на јепош, нук е ди. Куш си, ама чтоне мај низет ми нук бе се гади ја. Вела дека кога мрежата има дефект и на минус 20 степени одат за да ја проверат, а платите иако ниски, не бараат покачување, туку само да бидат редовни. Се кураш пуна е лешницет, а по шапкет, минус низет, унијама и пари, по елеки зотрија кто, ќе не е мирмбајм кеткат попот, кеткат читет. Е кеткат читет, ме ди Ди мјетар, а по три мјетар, еке ми еден и тјетар, ту ќе нук е шот. По, нук мун ќе ндројмо. Нук мун ќе ндројмо. Кјо нук ош е ташме. Не ке ми респект на дрејторит, да и шефит. Нук ке ми аз джо кундра тире, пор не кркојм рогат. Е, гад. Си не он да двин рогат, да ткојтоат комуна, а по ндармарја, а по куш. Побаравме став од претпријатијето Водовод и канализација, но ни рекоа дека не сакаа да зборуваат пред камера. Телефонски ни рекоа дека очекуваат јавното претпријатие Тетово да се подели на две и потоа да се реши нивниот проблем, бидејќи според нив средствата што се плаќаат за вода и канализација се доволни за овие вработени. Инаку пред неколку месеци општина Тетово издвои 25 милиони денари за исплата на платите на вработените во јавното комунално претпријатие Тетово, но исплатата се одвива многу бавно.